Македонија е мало парче на земјината топка, но гигантска со историското, културното и со уметничкото наследство. Моćните цивилизации оставиле на овој простор неизбришливи траги, зданија, што се вишат кон небото, градби што сраснале со македонската почва, блескави звезди од Гутенберговата галаксија. Кога сето богатство, на плотна убавина, човечка мудрост и духовна возвишеност би се опишало лаконски, би рекле само едно. Ова е раскошна книга на творечкиот самопрегор на една земја, на незиниот народ. Ова е македонска енциклопедија. Историјата на сакралната уметност на Македонија е историја на човечката култура. Уште од праисторијата, во мугрите на цивилизацијата, древниот жител се соочил со загадката како да се обликува невидливото и неискажливото, како да се изрази исконскиот стремеж за творење. Идејата била отелотворена во своевидното ремек дело Божицата на сепостоечкото, големата мајка, моделирана речиси пред 7 милениуми. Подоцна, кога високите антички култури пуштиле длабоки корени на македонска почва, бројни божества и дивинизирани ликови биле предмет на уметнички дела. Тракискиот конјаник, заветен релјеф од римско време, е обвиен со светечки ореол. Ист божествен атрибут и се припишува и на прекрасната до совршенство во артизмот доведена представа на загатливото со идентитетот античко божество. Сепак во семејството свети слики од Македонија челно место и припаѓа на иконата, уметничка перфекција и објект на богопочит. Целокупниот иконописен опус на денешна Македонија образува повеќе од 20.000 дела. Мал број од нив, но примени со исклучително ликовно-естетски вредности, се наоѓаат во уредени галерии. Новоселската во Штипско Новосело е вистинска животна средина за иконите. Неодамна во комплексот на Охридскиот храм Света Богородица Перивлетта беше построена галерија за прочуената Охридска колекција. Денес на постојаната поставка во Музеот на Македонија во Скопје е уреден изложбен простор кој представува Трета национална галерија икони. Иконата, крупен бисер во нашата уметничка ризница, добил особен третман во модерната наука. Ниту еден светски научник не може да ги заобиколи ремек делата од Македонија, колекција што се вбројува меѓу неколкуте светски наизначајни.
да ги споменеме имињата на иконолозите Курт Вајцман и Манолис Хадзидакис, на прочуениот француски истражувач Андре Грабар. Нашата икона им го привлекла вниманието и на угледните медиевисти Дейвид Телбот Рајс и Макс Пол Фуше. Денес сме далеку од првите пионерски чекори од домашните научници во широко вреднување на македонскиот иконопис. Испишани се повеќе книги и десетици стручни прилози од Петар Милковиќ Пепек, Коста Балабанов, Цветан Грозданов, Антонија Николовски. На самиот почеток на 20 век, рускиот учен Кондаков, след патешествијата низ Македонија, публикувал извесен број охридски икони. Овој откривач, Колумбо за светот на македонскиот иконопис, укажал на уште една уметничка ризница на лулката на словенската култура, дотогаш непозната за науката, иконите. По Втората светска војна Македонија се покажа како неисцрпен златен рудник за трагачите по иконописни креации. Откако беа извлечени од пазувите на грижливите чувари, манастирите и црквите, кревкиот организам на иконите го ревитализираа вешти конзерваторски раце. Дори тогаш по преземените мерки на чистење и заштита, со примена на модерна научно-технолошка постапка, иконите наново го започнаа својот некогашен живот на раскошен блесок и восхитувачка убавина. Каде се почетоците на иконописната уметност во Македонија? Кои чинители пресудно влијаеле врз нејзиниот настанок? Кон средината на првиот век, апостолот Павел го посеал семето на христијанството на Балканот во римската провинција Македонија. Движејќи се по Вија Егнација, оставал зад себе христијански комуни во маркантните антички центри како Филипи, Солун, Берое и можеби продолжувајќи на запад кон Дирахион, преку Хераклеја и Лихнид во уште некои места на античка Македонија. Земјата мошне рано била христијанизирана, зашто сведочат бројни остатоци од ранохристијански градби, по правило раскошно украсени со мозаици, фрески и со архитектонска пластика. Да посочиме еден пример. Мозаичните композиции од Хераклеја се меѓу најубавите и иконографски особено интересни, што ни дозволува да претпоставиме дека во тоа време во Македонија буел разновиден уметнички живот. Дел од него сигурно била креацијата на икони. Историјата на иконата од Македонија започнува со настанокот на виничката колекција теракотни икони. Второто бележито и со златни букви испишано поглавје во историјата на иконата од Македонија настанало значително подоцна, след завршениот процес на покрстување на словените. Тука, на овој немирен балкански простор, непрекинато се валкале бранови на силни културни текови во книжевноста, религијата, политиката,
и во уметноста. Ремек-делата на уметноста означуваат антологиски примери според историската важност и ликовно-естетските дострели во светски рамки. Разновидна е македонската уметничка ризница од средновековието. Неа ја сочинуваат велелепни градби, чуда на градителскиот занес, како Свети Јован Канео на Охридските брегови. Потем, тука се со љубов краснописаните книги од најстарата и најбогата библиотека на словенскиот свет, како и мощне познати камени споменици. Во бисерите на средновековното градителство, Охридскиот манастир Свети Наум, се чува вешто длабена резба. Некој наш мајстор копаничар испишал на свој виден начин симфонија во дрво. Овде настанало ненадминатото дело во сиот православен свет, портретот на Свети Климент. На исто рамниште се и раскошно живописаните ѕидни површини на црквите. Некои од нив се вистински галерии на времето, каков што е Охридскиот храм Света Богородица Перивлепта. Сепак круна на сето импозантно средновековно уметничко наследство е иконата, предмет на вешти мајсторски раце. Таа е објект на врвна, грижлива уметничка креација од доцната антика пречиси до наши дни. Ниту еден материјал погоден за обликување не е заобиколен. Иконата била моделирана во камен, обликувана од глина, сложувана од скапоцени камчиња во мозаик, длабена во дрво, сликана од некој учен зограф врз дрвена плоштина,
ili minuciozno, bod po bod vezana. Studiozno i so pijetet работени, odredeni ikoni ukraseni se so skapoceni opkovi. Zlatniti i srebreni opkovi se sami za sebe umetničko delo i tematska celina. Na kompozicijata Blagoveštenije, dvodelna ikona su Arhangel Gavril i Sveta Bogorodica, nepoznat majstor nanižal prekrasni likovi na sveti akter i stilizirani vitici. Zdivot sopira predimpresivniji od prorok Samuil. Уште 3 икони од Охридската колекција декорирани се со богати опкови. Богородица Патеводителка, Богородица Душеспасителка, и Христос Душеспасител. Сцените од животот и чудата на Исус Христос, апостолите и евангелистите, флоралната и геометриска декорација и старозаветните пророци со силен израз на лицето и со божествена строгост, одаваат врвни мајстори на времето кои во поглед на талентот не заостануваат во однос на иконописците. Иконата и резбата го образуваат средишното уметничко дело на секоја православна црква – иконостасот. Еве еден блескав пример од храмот Богородичино Успение во Штипско Ново село. Во црквата се виши, монументален според димензиите иконостас, копаничарско дело на Никола Дамјанов, брат на градителот на храмот. Резбата обилува со мотивско разнообразие. Ангели, херувими, серафими, библиски композиции, геометриски шари и флорални елементи. На царските двери се Благовештението и светителите, иконописани од раката на Димитар Андонов Папрадишки. Меѓутоа, вистинската галерија од икони се наоѓа на иконостасот. Во 4 реда, според восстановени канони, поставени се 85 икони, дело на зографот Зафир од македонски Самокол. Колоритот и студиозната композиција на монументалните престолни икони и солидната изведба на празничните и иконите со апостолите говорат за вонредно талентиран мајстор. Складноста на резбата и иконописот на новоселскиот иконостас е најдобар пример за осмислена и истенчена ликовна креација на македонскиот творец од минатото.
Иконата секогаш била во фокусот на уметничкиот самопрегор на нашите креатори. Зенитните иконописни дострели на Македонија биле достигнати во 13-тиот и во 14-тиот век, а своевидно повторени през природбата, на што обстојно ќе се задржиме во нашата следна емисија.